Почнав да снимам сега. Mm-hmm. Кај си бе хрчил? Баба, така како го рани хрчако, сега гледаме со примерче. Аха, како? Па како го сака точно? Сега цел горка ја изваде. Ох, ох, зеленко. Ми за масува семки храна. Семки му дават, какви семки. А морково не го сакаше. Вчера го пробва, та со крстајцата иди. Зелка сака листона. Немам тоа. Она како се вика? Срцето, кочано. Аха, кочано, да. Како ова, па? Ето, како ќе одржи.